Добар ден, ве поздравувам и денес во нашиот стандарден термин. Започнува вторничното издание на Алфа Ординација и како што веќе многу пати оние кои што сте редовно на фреквенцијата на Алфа, можете да видите и преку најавата денешната тема и мојот денешен гостин. Зборуваме за имобилизација и транспорт при најчистите травматски повреди и ќе се задржиме на она што е важно воведно за травматските повреди, за тоа како се случуваат, кои се најчистите причини, како се лекуваат или третираат, како изгледа процесот на рехабилитација, а исто така акцентот го ставам нова тема денеска во Алфа Ординација. Зборувам со мојот гостин, доктор Даниел Јакимовски, хирург од Аѓубарен. Добар ден за вас, доктори, добро дојдовте. Добар ден. Во нашата ординација, која што е малку поразлична од вашата, но сепак во нашата ги информираме гледачите за оние можеби актуелни теми, чести ситуации или состојби кои што вие, па можеме да кажеме и секојдневно се соочувате, но затоа ги извршувате онака како што треба на задоволство на сите пациенти. Телефонските линии се отворени доколку нашите гледачи се разбери имаат прашања, а на почеток може еден вовед да тоа што всушност представуваат травматските повреди. Повака сега травматските повреди се сите оние повреди кои, мислам, каде имаме надворешна сила која действува врз човековото тело. Да. Сега во зависност од јачината на таа сила, од моменталната состојба, поставеноста на телото и целата ситуација, да стануваат различни повреди на човековото тело. Пред се ние, кога зборуваме за травматски повреди, зборуваме повреди на локомоторниот систем, односно на мускулоскелетниот систем, кој е систем е составен од еден комплексен спој, да речам, на коски, зглобови, мускули, лигаменти, крвни садови, нерви, кои сите заедно го чинат овој систем да функционира онака анатомско-физиолошки и беспрекорно. Е сега, тука во зависност од степенот на повреда, имаме повреди на дел од овие сегменти во целиот локомоторен систем, кои поотделно секоја повреда придонесува до нарушување на анатомско-физиолошката функција на одреден дел на човековото тело. Сега, тие повреди можат да бидат, да речеме, на еден дел од телото, може да бидат на повеќе делови, да зафаќаат повеќе системи, се зависни од самиот чин на повреда. Да. Обично, она со што се соочувате, да кажеме, во пракса, кои се најчистите травматски повреди кои што се случуваат? Така. Значи, најчисти травматски повреди, се зависи и тоа од, мислам, од возраста на популацијата. А травматските повреди на популација од 1 до 45 години се водечи по смртност во светот. Така да таа популација е најизложена на тие травматски повреди заради своите движења, активност. Мислам, таа популација е најактивна во тој период од животот и затоа се најчести тие повреди со најголеми последици, да речам. И ке постарите исто така имаме друг тип на повреди кои си ги носат со својата возраст, со промената на коскената структура и така натаму. Така да ке младата популација, ке деца, мислам, во пубертет и понатаму, еве, до некои 50 годишна возраст, најчести повреди се повредите од типот на фрактури на рака, на нога, фрактури на карлици, на арбет, али тоа се некои, мислам, така посложени фрактури. Додека кај постарата популација и при мали повреди во домашни услови се случуваат, најчести се фрактури на колк заради промената на самата коска, заради остеопорозата и така натаму, така да се е во зависност од возраста и во зависност од чинот на повреда. Да, и другите ризик фактори кои што постојат. Да, ризик фактори, да. Али, мислам, младата популација е најизложена заради движењето, мислам, континуирано што го има во постарата популација, нормално, со намалени движења се и така. Да. Се си има своји предности и негативни страни и во, да речеме, по младиот период од животот и во подоцнежниот. Ќе позборуваме понатамо, нели, подетално, но ми се чини дека имаме гледач. Добар ден! Добар ден, дали се слушаме? Повелете. Ало? Ве слушаме во програма сте, повелете. Поздрав до водителката и до доктората. Поздрав и до вас. Едно прашање.
Нали тоа како предклопа на третиот и четвртиот пршле. Не може да се ствара врто главица и ногите да ме утекуваат. Не бе смеш на третиот и четвртиот вратен пришлен? А без на реума во Скопје и рекла, вика, немате реума, само вика, а вика от пршлените. Дали има некој лек или нешто? Дали е третиот и четвртиот вратен пршлен? На третиот и четвртиот вратен пршлен? Да. Добро. Да. Добро, сега не знам да од кој... И со вртоглавица. Да. А, не знам кои испитувања сте ги направиле предходно диагностички. А, значи, треба да имаме одредени диагностички предиспитувања за да знаеме точно зашо станува збор. Доколку ги имате направени или доколку планирате да ги правите, слободно може да се јавите во нашата болница да ги видиме на лице место, затоа што вака, мислам, не можеме да без... пред нас вие да бидите и да самите, резултатите, да, не можеме да дадеме заклучок. Така да слободно може да се јавите и да видиме за што станува збор. Добра. Се разбира дека сите оно што подложи на понатамошни одговори за самата ситуација е многу важно да се засноваат на точна диагноза, а за точна диагноза се разбира треба и преглед неопходен. Кажавме за тоа како и кои се најчести травматски повреди. Е сега, што почесто се случува кај помладите или кај децата, што почесто кај постарите, но тука ми можете да ги наведеме и причините поради кои што најчесто се случуваат. Така. Пак идиме до возраста. Значи, да. Младата популација нормално е во постојано движење од спорт, од секојдневни активности во домот и надвор од домот. Планинарење, возење, еве сега припочнува период на возење велосипеди, ролерки. Мислам, се што е она што вклучува надвор од домот активности, било околу спортот или било движење во секојдневието. Така да сега во овој период баш актуелно е да речам, скоро секојдневно имаме повреди, падови од велосипед, падови од ролерки, па некои други повреди при спортување, така да тие во овој период не се тие чести. Исто така летниот период имаме често повреди со параглајдерство, мислам тие се страшни повреди, да речам, со сериозни повреди, со политрауми, така да тие не се во овој период, а зимскиот период па не се повреди од типот на најчести не се скијачките повреди, повреди падови на лед и така натам, мислам, во тој дел, ако ги гледаме по зони, сезони, да, временски. Сега овој период, што е, мислам, најчести повреди се кај младата популација, се фрактури на подлактицата, на рачниот зглоб и на скочниот зглоб и подколеницата. Мислам, тие вака не се скоро секој дневие. Да, екстремитетите при... Да, затоа што сите тие падови, секогаш се, мислам, или на рака или на нога се дочекува повредениот, така да страдаат тие делови. Исто така имаме луксации на зглобови. Исто пак често ни е скочниот зглоб и лакотниот зглоб или рачниот зглоб. Така да се е во склоп некако на периодот што се наоѓаме. Да, да. А бидејќи се наоѓаме во така пролетно-летен период и знаеме дека обично во ова време поголема е фреквентноста на оние кои што еве спортски рекреативци да кажеме, но и нели постат и онакви рекреативците кои што во текот на целата година тоа го прават, но еве да кажеме на оние кои што можеби го прават од време на време или различно од сезоните, тогаш е позголемен ризикот за вакви повреди, зголемената физичка активност, спортувањето и така натака. Доколку се случи ваква повреда, што е она што прво треба да се направи при повреда со фрактура? Да. Значи, доколку се случи таква повреда, првите знаци се болка, оток на самото место, нестабилност, без разлика да се работи за рака, нога или некој друг дел, се чувствува нестабилно, се чувствуваат крепитации на самото место, односно крцкање измеѓу деловите доколку постои фрактура. Е, сега, доколку се случи повредата во урбана средина, како град или каде што имам можност за брза реакција на брзата помош, најдобро е да се сочека брзата помош да адекватно се реагира, затоа што тие се спремни со помагала кои можат да извршат имобилизација на лице место и пациентот да биде безбедно транспортиран до
првата здравствена установа, али сега се случуваат повреди на планини, се случуваат повреди при планинарење, при други активности во природа, каде нема во моментот шанса за брзо време да пристигне брза помош. Тогаш се користат, мислам, и планинарите меѓу себе си знаат од прилика системи на имобилизација, така ги користат средствата што ги од околината, да речеме дрва, имобилизација со дрва, имобилизација со штеки при скијање. Мислам, многу пати не носеле пациенти имобилизиран со двете штеки за скијање и обмотан така да го носат до болницата. Прво е, мислам, основа е во секоја повреда оваква со фрактура да по можност, али то сепак треба да биде, да се има некое предзнање, да се доведи во некоја анатомско-физиолошка состојба самиот, да речем, екстремитет или самата повреда, да се намести во една, да се репонира во една нормална положба, на тој начин се намалува болката и од друга страна превенираме на дополнителни оштетување на околните ткива, од типот на мускули, на крвни садови, на нерви, али сепак викам за тоа треба некое предзнање мало, да може да се доведи во една таква положба, али и секоја положба која ќе ја намали болката, значи дека сме добили некоја задоволувачка репозиција и во една таква положба пациентот да се имобилизира и да се донеси до првата здравствена установа. И секој повреди на рбетот, на карлицата, многу е битна манипулацијата со самиот повреден. Значи тука треба повеќе луѓе да учествуваат во неговото подигање и преместување, затоа што само еден човек би можел дополнително да направи да се доведе до дополнителни оштетувања кои некогаш се и реверзибилни, нема. Ќе позборуваме уште малку за ова, имаме гледаш да го вклучиме. Добар ден. Добро, не се исклучи. Има онакви, да речеме, пациенти или граѓани, во случајов оние кои што се спортски активни и имаат некакви искуства, па како што кажавте, вие се подготвени да знаат обично, така и се, во ситуацијата како да реагираат, но постојат и онакви кои што се, да кажеме, аматери во тој дел и, ете, за жал се случуваат вакви работи. Во тој случај, што е она што ги советувате во моментот? Подобро е да не се направи ништо, за да не се дискомплицира ситуацијата, па да се чека дали стручна лица, отколку да се пробува нешто и потоа да бидат со контрафи. Да, како што кажав, значи во урбаните средини мислам нормално, и сега како што кажуваат, има луѓе што знаат, што не знаат, али тоа е најдобро да се реагира, мислам да се почека со одветна екипа да дојде да се изврши својата работа. Да. А за во природа сепак се движат, мислам, малце понапредна група, не понапредна, мислам, не во луѓе што се секојдневно во природа и од прилика тие имаат некое искуство со повреди, со имобилизација, со транспорт. Така да тие се малце поспремни во тој поглед. А сите овие повреди што се случуваат во град, се, мислам, треба да се јави и да се чека екипа. Затоа што, доколку не се знае, шансите да се направи дополнителна проблематика, да речем, во самиот проблем е голема. Зборуваме за важноста на имобилизацијата. Потука било да добро да знаеме и какви типови на имобилизација постојат и според што се прави нивната поделба или класификација? Да. Типови на имобилизација има, мислам, во зависност од самата повреда, имаме различни типови на имобилизација, во зависност дали е повредата на подлактица, на надлактица, подколеница, надколеница, имаме, мислам, најчесто, вака сега, значи, во примарната имобилизација се користат, има транспортни шини кои се ставаат за да се имобилизира пациентот до најблиската здравствена установа или шанцова кравата за повреда на вратна кичма или, како што кажав, овие придружни елементи, дрва, штици, се што може да се најдеш за нешто да послужи за имобилизација. А болничката имобилизација, таа е различна и тука најчесто употребуван е гипсот, како, мислам, од старо време познат имобилизатор, кој во одредени случаи представува и начин на конзервативно понатамошно лекување на повредата, а во одредени ситуации ни представува само имобилизација до моментот на понатамошно лекување, односно оперативно лекување на повредата. Се во зависност од типот на повреда. Да. Освен гипсот, како еден што рековте, може би почесто употребуван материјал, кои се други најкористени материјали? Да. За имобилизација, значи сега имаме многу добри, мислам,
направени фабрички ортози, кои го заменуваат гипсот и ја завршуваат многу успешно работата. Тоа се готови, мислам, синтетички изработени материјали и имаме за подколеници, надколеници, за рамо, за рачен зглоб. Значи, постојат ортози за сите можни повреди, така да што ние ги користиме често, затоа што се многу попрактични за употреба, затоа што гипсот, знаете, не можеме да го вадиме па да се тушираме или да се одржува хигиената. А со овие ортози многу ја олеснете тој момент на, мислам, на секојдневно функционирање, а сепак ја обавуваат својата функција потребна. Зборуваме за важноста на имобилизацијата и исто така и за тоа колку е важна брзата имобилизација и зошто е тоа така. Кажавме на почетокот дека постат места каде што имобилизацијата може да биде и брза и поедноставна, во зависност од самата местоположба, а и онакви места каде што се не толку достапни и треба повеќе време за самата екипа да пристигне. Која е разликата во ваквиот и другиот случај, во овие два случаи, и зошто е важна брзата имобилизација? Да, брзата имобилизација пред се е важна да целата, мислам, улога на имобилизацијата е да се доведи повредениот дел, да се доведи што е можно најбрзо во некоја анатомско-физиолошка положба, која му била природна и предходна. Тоа е со цел да се намали под преце болката се намалува, а под број 2 ги елиминираме шансите да тие коскени структури, фрагменти што се скршени, доведат до понатамошно штетување на мускули, на крвни садови, на нерви, па кои би добиле многу поголема компликација во самото, мислам, покрај самата фрактура би добиле поголема компликација. Мислам, не се толку чести овие повреди на мекоткевните структури, но се случуваат. Се случуваат, знаат, да речеме, кај клучна коска да се повреди артерија субклавија и тоа би биле, мислам, крварење, масивни крварења, каде што треба да се реагира многу брзо и затоа се битни тие моменти на имобилизација и затоа се правилната имобилизација ни е многу битна. А брзата имобилизација, ви кажа, значи, да, мора да се направи за што побрзо се доведи во една нормална положба повредено дел на телото, за да се овозможи побрза санација на повредата. Да. Транспортот е исто така важен. Самата имобилизација, нели, ќе се направи како што треба и треба да се транспортира самиот пациент до неблиската здравствена установа. И сега, кои се најчестите грешки и компликации кои што може да се случат при, ите да кажеме, не соодветен транспорт? Так. Па видете сега, за транспортот е многу исто битен, поготово кај повреди на рбетот, повреди на крлицата, каде што треба да имаме транспорт на тврда подлога, на специјални, мислам, подлоги, што ги имаат сите возила за брза помош. И правилно треба да биде наместен пациентот во правилна позиција со одредени додатоци, да речеме, како шанцова кравата заради превенција. И тоа ни е многу битно. Доколку таков пациент е пренесуван во некое возило несоодветно, шансите да настанат дополнителни компликации се многу големи. Додека кај овие други повреди, да речем, на екстремитети, раце, нозе, доколку се имобилизира екстремитетот во некоја задоволителна положба, може да се транспортира и со обично возило, доколку нема шанса да го транспортира возило на брза помош. Али шансите се многу помали доколку правиме муабет, ако е правилно имобилизиран пациентот. А доколку не имобилизиран, тогаш шансите се исто големи, мислам, си останува момент да се постои ризик. Што во тој случај, односно што најмногу страда кај при транспорт кај не имобилизиран пациент? Да. Кај пасеа вака, значи кај не имобилизиран пациент, како и што претходно напоменав, страдаат околните структури. Значи при фрактури на карлици, при несоодветно манипулирање со пациентот и несоодветен транспорт може да дојде заради фрагментите кои се скршени во самата карлица, може да доведат до повреда на интраабдоминалните органи. Од типот на бешика, црева, што дополнително, мислам, ја искомплицируваат целата ситуација. Или повреда на рбетот, фрагмент од самиот прешлен може да навлези. Thank you.
Дали борбата со корупцијата е најголемата пречка на патот кон Брисел? Дали нон-пейперот ќе освести власта за потребата од постоење на функционална и независна антикорупцијска комисија? На овие теми Катерина Гетева разговараше со председателката на Transparency International, Слањана Тасева. Погледнете го интервјуто во Несомнено, вечерва на Алфа, во 21 часот и 45 минути. Да, продолжуваме со денешна тема, зборуваме за имобилизација и трансплант при најчести травми. Еве сме повторно во студиото со рефлектори. А може да продолжиме онаму каде што застанавме, а зборувавме за да, она што најмногу страда пациентот доколку не е имобилизиран, да. Што рековте не е многу често, но сепак се случува. Се случува. Да, значи ја застанав на моментот дека фрагментче од самиот пришлен може да навлези во нарметниот мозок и да доведе до повредување на нарметниот мозок, што знаеме дека се со големи последици по здравието и по натамашниот живот на пациентот. Така да, многу се битни овие работи. И, како што кажав и предходно, повреди на крвни садови, на нерви и околната мускулатура можат да се доведат до овие, до неправилното третирање на пациентот и транспорт. Откако ќе се изврши ета правилна мобилизација, како што изборувавме, и добар транспорт, соодветен на самиот пациент, како понатаму изгледа третманот? Значи, што е она што се прави првично и кога се одлучува или за колку време се прави оперативниот зафат кој што следува, веројатно? Значи, прво пациентот кога стасува во една здравствена установа, добро е да го биде хирург, травматолог, мислам, за овие повреди стрикно. И прва се прави евалуација со самиот преглед. Значи, се проценува самата повреда, се испитуваат мускулните и нервните функции на самиот екстремитет или зависи на кој дел е повредата. И од тоа се проценува до каде сме и во самиот тек на повредата. Потоа следуваат испитување од типот на рентген сликања, мислам тоа не е основното и првото нешто што го правиме, тоа е нативна рентгенграфија во два правци на секоја повреда, која ни дава онака базични податоци за самата повреда, дали станува збор за фрактура или не за фрактура или за каков тип на фрактура. Потоа понатаму, доколку имаме потреба, ги имаме на располагање компјутерската томографија и магнетната резонанца како дополнителни диагностички мерки што дополнително би ни додале податоци во самата проценка на повредата. Да. Е, сега доколку во таквата повреда нели се констатира дека е спремен пациентот, односно неопходен е оперативен зафат, како изгледа тоа во зависност од самата повреда нели да. Не е секој оперативен зафат ист. Како изгледа тој, а понатаму и ќе зборуваме за може за оперативниот зафат на најчестите повреди, а понатаму и за тој постоперативен период кој што исто така важен. Така. Значи вака сега во зависност од самата повреда ние се одлучуваме со која брзина ќе се одвива темпото на припрема за пациентот за операциона сала. Значи отворените фрактури барат хитна операција, да речем, во првите неколку часа, затоа што мора тој дел да се санира и да се воспостави нормално анатомски, да се доведи во една анатомско-физиолошка положба тој сегмент. А друго, што ни бара брзина, тоа кога имаме повреди на крвни садови, кога имаме повреди на нерви, затоа што често тие коскени фрагменти знаат да направат притисок на одреден нерв, на одредена позиција на телото и да добиваме нарушување на тој сензибилитет и понатаму да мораме хитно да влегуваме во операциона сала да се решава да се ослободи тој нерв што побрзо за да не дојде до негово уништување. Значи тие не се некои вака хитни ситуации кога мораме да делуваме брзо или пак кога имаме политравми, тоа се политравматизирани пациенти каде се минимум два дела од човечкото тело зафатени, односно два системи. Значи има граден кош и абдомен и плюс има фрактури некаде низ телото.
тие пациенти барат хитен третман, но типот тогаш се проценува што не е побитно, мислам, ако има повреда на некој орган натрешен, се санира тој, па потоа идат коските на репертуар, да речам, да, на оперативен третман, или некогаш ако коскената повреда е по животозагрозувачка него другите повреди, тогаш се оди прво на санирање на коскената повреда, па потоа на другите повреди. Така да, секогаш има случаи каде мора да имаме приоритет во брзината, затоа што ви кажувам, последиците потоа се иреверзибилни. Доколку не ослободиме нерв во првите 6 часа од повредата, тогаш понатаму секое ослободување на нервот представува негово процентуално изумирање, така да губиме функцијата на екстремитетот, да речем. Има и повреди кои можат нормално да почекаат одредени сати, некои денови, и некои намерно ги оставаме денови, да се намали отокот, да се намали локалниот едем и локалната повреда, за да може да се санира како треба на коскената повреда. Да речеме, повреди на лигаментарните структури на коленото, исто чекаме да се смири, па после покасно да се оперира. Бидејќи рековте дека почести се, да речеме, повредите кај помладите, бидејќи се и повеќе се движат во текот на секојдневието, еве да кажеме во текот на овој период повеќе ги обавуваат оние спортски физички активности како и да е. Кога станува збор за травматска повреда кај помладо лице и кај повозрасно лице, каква е, да кажеме, постоперативниот третман или да речеме процесот на рехабилитација? По логика би требало, нели, по младите побрзо да им заздрави она што со кое што се соочиле, а додека кај постарите тоа малку по долготраен процес. Од стручен аспект се разбира, како тоа изгледа, од што најчесто зависи и дали има некаква улога тука и оперативниот зафат кога го правите кај повозрасни пациенти и кај помлади. Во секој случај, прво повредите кај помладите нормално, за да целиот метаболизам е друг кај помладата популација, и во тој случај имаме подобри резултати, мислам и побрзи резултати. Али во главно сите овие повреди на локомоторниот или мускулоскелетен систем се сакаат едно долгорочно, мислам, барат долгорочно лекување од типот, без разлика дали е се разтанува збор за гипс имобилизација или за операција, сите барат неколку месечно опоравување. Прво делот на самото зараснување на коскените структури, потоа и дел од физикална терапија, и така да има одзема еден подолг период, и така се, мислам, и самите пациенти се, мислам, кога ќе им кажеме колку време треба да поминат во да дојдат до на нормална состојба која имале пред повредата, малце ги фаќа, да речам, паника, ама тоа е тоа, мислам, мора да го поминат тој пат за кој сакаат да стасат до претходната, мислам, нормална состојба што си е имале, да. Е, сега тука при оперативни зафати исто, мислам, кај помладите луѓе ни е многу полесно затоа што тие немаат дополнителни заболувања од типот на некои хронични болести што ги имаат, да речам, по старата, по возрастната популација. Полесно е прифаќајата анестезијата, полесно оди се, мислам, во тој аспект. Е се, али нормално, мислам, ние сме оперираме и од 94 години пациенти, така да нема, мислам, тоа си продолжува и понатаму. Да. Само резиците се многу поголеми. Што од оние хронични заболувања кои што може да ги има пациентот, би можеле да представуваат пречка за оперативен зафат? И како се, да кажеме, маневрира со тоа, да, во вашата работа? Тоа, мислам, тој сегмент на колегите анестезиолози, тие успешно си водат таа работа, тога се, речем, шекерната болест, високиот крвен притисок, одредени срцеви заболувања, сите тие се не се пречка за да има, мислам, операцијата сега кога ќе се изврши, но тоа се, мислам, му се сигнал на анестезиологот да одреди посебен вид на анестезија со која би го водел пациентот и во тек на операција и постоперативно. Така да, анестезијата е всушност битна во однос на хроничните заболувања. Да, анестезијата ни е многу битна, мислам, ние сме тесно поврзани со анестезиолозите во тој сегмент на водење на пациентите, и затоа имаме
постоперативна интензивна нега, каде одредени пациенти со вакви заболувања остануваат и во интензивна нега на мониторинг и на дополнително, мислам, додека дојдат во состојба да бидат симнати на оддел и да функционираат нормално на самиот оддел. Исто така ги користиме услугите, да речем, и на кардиолозите кои дополнително воведуваат потребна терапија интраоперативно, постоперативно, така да тоа е еден сегмент кој вклучува, мислам, еве, неколку специјалности што успешно ги, мислам, да, ги инкорпорираме, да. Да, што треба да бидат добро синхронизирани и координирани во тој дел. Имаме гледач, добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Алфа телевизија. Да, да, во програма сте во Алфа ординација, повелете се вашето прашање. Абе, имам едно прашање до докторот, ама не може да постава прашање. Како не можете, можете, слободно ве слушаме. И докторот ве слуша. Абе, ето го намалив телевизорот, а не може да слушам. Преку телефонот, не слушате? Преку телефонот, да, слушам. Е, па поставете го прашањето. Можете да го поставам? Да, да. А, имам болови во левиот кок. Дали можете што некој помош да ми дадете? Имате ли некаква диагноза, дали е нешто побрзано? Да сум во движење, многу ме боли колкос, во одминати години имам. Да, колку години имате? 80. Е, па добро, така. Добро, исто... Од да се движа ме боли. Јасно ми е, мислам се вака, јас можам... Треба да се движам и да се да бе да дојам. Не, не, значи, вие нормално ќе се движите, него мора да се види прво кој е по вашиот проблем, па потоа да се одреди шо понатаму, ме разбирате, дали нешто треба да се реагира оперативно или со некој вид на некоја медицинска помош, али сепак треба да се обратите на лекар, за старт да се направи еден рентген на карлицата со двата колка, да се процени во која состојба се тие. Предпоставам дека нешто се случува во дел со вашиот лев, колку, ама сепак, мислам, дополнителни овие испитувања ни се многу битни, што ни кажа, би ни упатиле кој е вашиот проблем. Да, што значи дека не е прашањето дали да се движите или не, да, движењето да, мора треба да се биде процени, нормално, да. Туку, нели, сепак, пригледот и самата проценка на состојбата, да, или пак никаква диагноза е она што е потребна. Дали се можни и кои би биле, да речеме, компликациите кои што може да се случат во текот на некаков оперативен зафат или евентуално постоперативно? Така. Па вака, се видите, интраоперативните зафати со, мислам, релативно се безбедни и кај нас и секаде во светот. Сега тука секогаш постојат, сепак, зависи од типот на повреда, да кажа. Кај политравматизирани пациенти, кои од старт се многу тешки пациенти, каде многу органи и системи се повредени, секогаш се бориме за живот или смрт. Да. Али, мислам, во овие некои што се полесни, са полесни, во наводници полесни повреди, не очекуваме некои проблеми во текот на самата операција, така да операциите во главном поминуваат, ви кажав, како и претходно, заедно со анестезија, со анестезиолозите ги водиме добро. Се случуваат ли компликации кој оваа ризична група, како што јас пробувавме со хроничните болести, постоперативни во однос на... Да. Мислам, се случуваат ли тие се добро се, мислам, се водат понатаму тие пациенти, ви кажав, само со контрола на кардиолог, дополнително со анестезиолог. Е, сега имаме ние, да речам, проблем од типот ке повозрастната популација, затоа што имаме пациенти кои се во подмината возраст, се сенилни, до некаде не се во, мислам, во корелација со околината и имаме проблем во нивното водење на водење постоперативно, од типот тие не можат да соработуваат со нас. Едноставно и тие не се свесни, не можат да соработуваат и прават значи, грешки кои нас ни отежнуваат работата. Значи треба некоја лица која што би се грижала. Да, ние имаме, и би да, да, самата... Да, али ви кажувам, мислам, тие се многу потешки. Потешки, да. Да. Така. Имаме гледач, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Алфа телевизија? Да, во програма сте, повелете. Едно прашање за докторот. Да. Имам погледа скршеница на... Измеѓу колено и кокот,
Добро. И 6 сребра. Напукнати две скршени. Добро. Идам сега на 21-ви бед на снимање, ова уште пукнатината не е зарасата, а ваму не ми дават уште боледување во клиника. Викам, мора на работа донеш од 11 јуни. За сака во доменов со боледувањето со вашиот матичен доктор, мислам и со докторот кој води, да речам, во овој дел, мене повеќе би интересира дали надколеницата е, како е решена, мислам, фрактурата, дали е со интрамедуларен клин или е со, мислам, не знам како е, знаете ли како ви оперираја нешто или... Оперирана, кршеница, горе кај копот кршеница јам. Да, ама сега точно да, мислам, и вие не знаете да ми кажете каде е повредата, дали е во колкот е, на фемурот е, или, мислам, не знам, не можам да... Да, помеѓу колкот и коленото е малку поопшто. Да, тоа е над коленицата, мислам. Помеѓу колкот и коленото е. Да, добро, кој е вашето конкретно прашање? Значи, дали за здравувањето, подобрувањето на состојбата, кога би било, како би било, онака како што се чувствувате, имате болки? Кој е вашето конкретно прашање во однос на што би можел вака телефонски да ви одговори докторот? После 5 месеци, вика, толку даваме, вика, ние боледување, вика, после не смеме да даваме. А не ме зарасната коцката. Добро, видете, ако поминале 5 месеци и коцката не е зарасната, тогаш треба да се оди на третман, на повторно, операција и повторно да се доведи во нормала. И вака, мислам, 5 месеци е сепак период кога би требало да имаме комплетно зараснување и функција на надколеницата ваша. Така да, мислам, добро е да се консултирате со хирург, травматолог, со ортопед, да се види што понатаму, мислам, во вашава состојба. Ова затоа што вака, после 5 месеци не е... Да се не зарасната. Да, период е голем, добре. Така да советот е да се консултирате со хирург, травматолог за понатаму. Се приближуваме полека кон крајот на денешното издание и сега, бидејќи секогаш темите ги завршуваме со превенцијата, која што е многу важна во било кое заболување или за било која состојба во која што зборуваме, што би рекле за превенцијата тука? Постои ли начин за превенирање и кој би било тоа, освен што мене е прво што ми паѓа на уме, да бидеме, да речеме, внимателни, да бидеме, не знам, по предустроени во однос на она што го правиме или да ги имаме на ум повредите кои што може да се случат, но тоа не секогаш или исклучиво зависи само од тоа. Да. Затоа што е колку и да бидеме ние внимателни, некој друг може да не биде невнимателен, да. Така да тука, мислам, се внимателноста си останува нормално, секогаш треба човек да внимава на движењето, на постапките, на да го, мислам, колку може да ги предвиди некои последици кои би настанале од одредено одредена акција. Да. Вака сега, значи, многу е битно во спортот да се користат сите можни апостојат. Од типот на кацеги, од типот на заштити, да, стегачи за колена и, мислам, ред други. Значи, добро е да се користат сите тие помагала во типот на превенција на повредата. И многу помагаат, реално. Мислам, сме видели повреди без тие, да речеме, без кацига, и сме видели повреди со кацига, кога носел повредениот. Исто така, многу е битно и да се користат сите заштитни средства во приработа. Кај нас често сме сведоци дека одредени повреди настануваат баш поради непочитување на безбедносните мерки при работа. Во градежништвото, мислам, носење на сите тие заштитни елеци, закачување, се, мислам, има еден куп работи што треба да се користат, а исто така и да се почитуваат безбедносните, мислам, мерки во сообраќајето. Затоа што сега исто почнува с големена фреквенција на сообраќајето, летниот период, и исто тука ги имаме и тие сообраќајни несреќи. Значи, се ова би допринело да се намали, да се намалат овие повреди. Мада, ние можеме само да го намалиме бројот, тие сепак ќе си постојат. Затоа што постојањето на човекот до денес, човекот
не останува имун на тие повреди заради секто тоа е тоа. Но успехот е голем, доколку успехот би бил голем, доколку бројката би се намалувала. И за 1% да намалиме е успех. Да. А она што е да речеме дел од тој успех е ваквото информирање. Сме го спомнавте со браќаот, тоа е точно, сообраќајните нестреќи за жал се многу чести. Кај нас знаеме каков е сообраќајот. Има многу кампањи, но колку и како тоа продува со плод и допира до самите учесници во сообраќајот, и тоа е знак прашање. Но оно што е важно е да ги прочитуваме правилата и прописите и на работното место и во текот на рекреативните спортски активности, но и што е исклучиво важно во кога учествуваме во сообраќајот, за се со цел да се намалат ваквите повреди. И оно што е важно е информираноста во делот доколку се случат, па да имаме мало предзнаење кои е како ќе биде важно во целокупниот процес, што помага дополнително и на вашиот тим, но и за резултатот да биде на како што треба, а тоа е здрав пациент. Ви благодарам, доктор Данијел, за денешното гостување и за тоа што е веднаш кога спеавме да вработиме тема во алфоординација, малку поразлична од нашите, да кажеме, секундивни, но еднакво важна за нашите гледачи, верувам, и за она што економно се случува. Ви беше драго. Ви посакувам пријатен ден. Поздрав до вашите колеги од Аѓубаден Сетина, наши редовни гости. Вам ви благодарам за денешното внимание. Ви оставам со програмата на Алфа и останатите содржени во Алфаскоп. Се гледаме повторно утре во средното издание на Алфа Нација со нова тема од областта на офтамологијата. До видување.